Прво да објасниме зошто имаме Комисија за енергија. Зошто немаме пандан во рамки на владата на Република. Кога ќе погледнеме резултатите во изминатиот 10 годишен период од владењето, на сите ќе ни стане јасно дека работата е отиде напред. Сакам да отвориме една дебата, додека презентирам и сакам да прашам дали знаете во изминативе 10 години колку е покачена цената на електричната енергија? 84%. Дали знаете колку е увозот на електрична енергија? Зголемо. Ако до пред 10 години увозот бил од 10 до 15%, оваа година има на фантастични 40% од увоз. Дали знаете колку пари е тоа? Тоа е секоја година 300 милиони евра наши македонски пари се излива надвор во соседните држави за да купиме електрична енергија. Затоа, во Република Македонија во 21. век достапноста на енергија мора да биде загарантирано право на секој. Затоа, мора да стимулираме иновативни решенија и напредни технологии за домашно производство на електрична енергија. Затоа ги нудиме следниот проект. Ќе воведеме субвенционирање на домакинствата за изградба на фотонапонски електрани, фотоволтаични електрани. Тоа што го имаме како наш заштитен знак, како наше знаме, како наш символ, сонцето ќе го направиме достапно за производство на електрична енергија, без бариери и без ограничување. Секој оној кој што ќе сака да постави таков соларен панел, фотоволтаичен панел, за да искористува 300 дена сончеви кои што ги имаме во Македонија, ќе му биде возможно. При тоа, сами ќе инвестираме во фабрика за производство на такви фотонапонски панели. Нема да ги увезуваме, или во најголем дел овдека ќе ги произведуваме сами, само одредени компоненти за кои што се уште немаме технологија за производство овде, ќе ги увезуваме. Има еден куп на компании кои што се пропаднати во изминатиот период. Ние ја таргетираме во овој момент тема овде. Елем, нашиот символ, нашата една од најголема компанија во Македонија, мора да направиме респектабилен и признат енергетски фактор во Југоисточна Европа. Незиниот имидж ние мора да го вратиме преку собствени вложувања во производство на електрична енергија, преку ефикасна експлоатација на постојните и отварање на нови јаглено-копи во околината на ТЕЦ Осломе и ТЕЦ Битола. Ќе продолжиме животниот век на двата столба во енергетиката во Македонија со рударска оператива на АД. Ова посебно сакам да го нагласам. Во Република Македонија секоја година други компании кои што ги ангажира Елем се одвојуваат од 120 до 150 милиони евра. Зошто? Можете да слушнете во проектот Вистината за Македонија, таму има неколку 3-4 компании кои што го прават тоа за сметка на Елем. Ние мислиме дека можеме да земеме опрема на лизинг во рамки на Елем и тоа внатре самиот Елем да има собствена оператива и сите ископи да ги врши со собствени средства, собствени машини и собствен кадар. Многу битно е подигнувањето на Чебрен, Галиште, Градец и Велес. Тоа се хидроелектрани за кои што во изминативе 10 години имаше десетина неуспешни тендери. Многу уште во 2016, после преземањето на власта, мора да се распишат тендери кои што ќе може да привлечат реномирани странски компании, во спротивно Елем сам ќе го прави. Ова е посебен проект за кој што сакам малку подетално да го образложам. Тоа е ТЕЦ Неготино. За подсетување, во 2006 ТЕЦ Неготино беше понудена продажба. Беше добиена понуда од 752 милиони евра. Странска компанија беше заинтересирана да го ревитализира. Тој тендер од неразбирливи причини владата, која што е актуелна,
не дозволи инвестиција од 752 милиони евра. Оваа година ние предвидуваме дека подигнувањето на ТЕЦ Неготино треба да се случи, да прерасне во една комбинирана електрана на природен газ, кој што ќе користи енергенс како природен газ, и при производството на електрична енергија ќе добиваме и топлинска енергија. Каде би ја користеле топлината? За таа топлина предлагаме, и физибилноста на проектот е скоро готова, се резултатите, дека можеме да имаме во еден период од октомври до април производство на раноградинарски производи во оранжерии, во делот од април некаде до средината на летото конзервно производство и разладни уреди за складирање на земјоделските производи и раноградинарството кој што се случува во текот на летниот период. Тоа е многу интересен проект според нас, за кој што обрнавме многу голем дел од времето, потрошиме многу време за него и мислиме дека за 9 месеци можеме да го реализираме со сопствени средства. Ќе формираме посебен фонд од кој што ќе се финансираат енергетско ефикасните проекти и средствата од тој фонд би ги добивале од грантовите на Европската унија, како и од компаниите кои што се занимаваат со енергетика. Посебен дел сакам да обрнам на делот со гасификацијата, многу актуелна. Слушнавме дека вчера се поништија двата тендери за истокот и за западот. Скопје исто така е деликатен дека ќе се реализира. Ние имаме во Македонија две општини кои што имаат, два града кои што имаат гасовод, тоа се Струмица и Куманово. По некоја случајност и двајцата градоначалници во тие градови се социјалдемократи, и за кој што Социјалдемократскиот сојуз е горд на тие два проекта. Затоа предлагаме, знаеме како да го направиме тоа насекаде во Македонија многу брзо, без разлика дали ќе дојдат странски компании или самата држава, самата Република Македонија преку собствени средства ќе инвестира средства во развој на тие гасоводни системи. Исто така ќе и поврзувањето кон соседните земји и кон големите гасни коридори кои што во последниве 10 години не одбунуваат. Во делот на енергетската сиромаштија ќе воведеме енергетски ваучери. Тоа се ваучери кои што ќе се користат за плаќање на електрична енергија, топлинска енергија и купување на дрва на социјално ранливите групи. Ако до сега во маргини од 700 до 900 денари таа субвенција од државата, ние мислиме дека ако тие ваучери ги обезбедиме само за таа намена, тогаш можеме многу лесно со зголемувањето на нашето производство на електрична енергија да го зголемиме и лимитот до 1500 денари. Во овој момент можеме да гарантираме средства за надминување на социјално најзагрозените групи. Ова е исто преземено од европските држави, тоа е многу во тренд. Ќе воведеме енергетски правобранител со цел да ги штити правата на потрошувачите на либерализираниот пазар на енергија. Правда за сите енергетски корисници. Тоа ни е многу битно, гледајќи што ни се случува секоја сабота пред регулаторната комисија и неправдата што им се случува на луѓето кои што се исклучени од топлификациониот систем. Јас толку накратко по излагањето и на Тања Прентович ќе ве замолам да отвориме, доколку имате прашања, сугестии и мислења, ве повикувам да отвориме една дебата. Јас сум подготвен и спремен да размениме мислења, сугестии, мои одговори, ваши коментари. Ви благодарам на вниманието.